Сајбер насилството врз жените и девојките е поразително, широко распространета форма на прекршување на телесната автономија и човековите права, за што говорат и истражувањата на Фондот за население на Обединетите нации. Платформите на друштвените медиуми станаа место на злостор, дигиталното насилство стана пандемија сама по себе. На глобално ниво 85% од жените посведочиле онлайн насилство. Замислете го тоа. Замислете ја таа бројка. 85% од жени посведочиле такво насилство, а 40% лично биле цел на такво насилство. И овој проблем секој ден станува се поголем. Делотворни законски мерки и подигање на свеста за борбата против дигиталното насилство и родово заснованото насилство се необходни. Подготвивме 5 подзаконски акти кои што се однесуваат на итните и превремените мерки за постапување, а дополнително интензивно се работи на уште 3 подзаконски акти со што ќе се обезбеди сеофатен пристап, координиран мултидисциплинарен одговор, како и систем за градење на капацитетите на професионалците. За евроамбасадорот Девид Гир, со Законот за спречување и заштита од насилство врз жените и семејното насилство, се воведе систем за реинтегрирање на жртвите на насилство. Сепак, се уште има потреба од усогласување со други релевантни закони и нивно спроведување. Исто така и кривичниот законник треба да се прилагоди кон Истанбулската конвенција и сакам да искористам оваа прилика да упатам апел до собранието колку што е можно поскоро тоа да го стори. Секако потребни се и лесно достапни институционални механизми и аранжмани за пријавување на вакви инциденти и процедури за отстранување на штетни материјали. Меѓутоа истовремено ова го спомна и министерката, полициските и други органи за справедување на законот треба да бидат поделотворни и поефикасни за сузбивање на вакви дела. Самиот факт дека немаме јасна дефиниција што е дигитално насилство, кои се видовите, дополнително ја отежнува можноста навремено да се превенира, велат познавачите.